14 часот, време е за отворено студио на фреквенцијата на 1 ТВ. Јас сум Ацо Кабранов и знаете, секој ден од 14 до 23 часот, тоа е, како што ние го нарековме, маратонско отворено студио, во кое има, веќе знаете тие што не следат, полно содржини. Денеска е среда, а во среда сме јас и мојот колега. Борија Јовановски, добар ден. Јас и Јацо за денеска сме одговорни да ве информираме и да ги анализираме сите актуелности, но она што, како што сите сами знаете, она што е топ вест и денеска и топ тема е дилемата дали одиме на нови предвремени парламентарни избори или проблемот со имплементацијата на Преспанскиот договор ќе биде решен во собранието. Да, ова се денови на одбројување. Прашање време нема, роковите газат. Дека излегуваат неофицијални информации, како што беше синоќа дека СДСМ веќе им е јасно дека не може да добијат 80 пратеници. Не знам, ако ти што обмислиш, ама јас навистина не верувам дека е возможно да се постигне предвремени избори. Двотретинското и јас мислам дека и јас сум скептик. Иако гледам последните вести од владата се дека постојат обиди да се направи некаков компромис и да се обезбеди тоа двотретинско. Не, мислам дека лидерот на ВМРО ДПМН Кристијан Мицковски некни на едно телевизиско интервју веднаш по референдумот ги исцрта црвените линии на партијата, кажа дека ниеден пратеник, било кој да е, нема да гласа за уставни измени. И не само тоа, јас колку што можам да го разберам од тоа на Алфа, побара јавен обвинител, што значи веќе се со алиби за бойкот на изборите, што е исто така не така добра вест, без разлика на исходот од тие предвремени парламентарни избори, доколку главната во целава оваа политичка констелација дуи некако се најоптимисти и одат до последен момент со изјава дека во парламентот се надеваат и дека треба да се реши во собрание, така и Али Ахмети после референдумот. Синоќа и Бујар Османи беше кај колегата Чомовски и рече дека е свесен дека имаат многу пред се пратениците од ВМРО ДПМН, тие што евентуално би се одлучиле да гласаат за уставни промени, дека се изложени на силен притисок, дури и незакани, и Бујар Османи рече дека ние сме должни да им обезбедиме заштита и предлага тајно гласање. Ајде да го видиме, да ја видиме неговата изјава, да. Сметаме дека тајното гласање е добро решение и ќе го промовираме ова решение во наредните денови. Еден од хендикепите на овој референдум беше фактот што гласањето не беше тајно, а загарантирано и уставно и законски да биде тајно. Заради повикот за бойкот, секој кој што излегуваше се знаеше на чија страна припаѓа на некој начин. Граѓаните немаа можност тајно да се изјаснуваат, а тоа е основното фундаментално право во изборите е да има тајност на гласањето. Ние мора таа тајност да ја обезбедиме и во собранието. Премногу е сензитивно прашањето, премногу е големо, премногу е емоционално, преголем е притисокот во пратениците да донесат нерационална одлука, дневно политичка одлука. Ние гледаме и закани на пратениците во јавноста преку социјалните мрежи за нивната одлука. А они треба да донесат одлука која што ќе ја гарантира иднината на државата. Држава не се гради под притисок на дневно политичкото мислење, туку на длабоко визионерство за наредните децении и векови. И затоа ние сметаме дека оваа прашање пратениците треба на тајно гласање да го одговараат, а имаме право согласно устав и согласно деловник. По предлог на претседателот на собранието или еден пратеник треба гласањето да биде тајно. Не смееме градењето, потврдувањето на државноста да ја ставиме изложена на дневно политичките притисоци. Ке се почитуваат сите принципи на тајност. И тоа треба да го гарантира согласно деловникот собранието, дека нема да биде изложен ни еден пратеник на такви непринципиелни притисоци. Сметам дека тоа е најдоброто решение. Меѓутоа, додека стигнеме до таму, ние мора да разговараме со сите, мора да разговараме со опозицијата.
Да, еве тоа беше ставот на вице-премиерот Бујар Османи. Рече дека овие денови ќе го промовираат тоа да се гласа тајно. Инаку околу Дуј денеска има еден наплив на лажни вести и порталот Република, кој во повеќе наврати инаку пласира лажни вести во јавноста, денеска објави вест за тоа дека Артан Груби го обвинил Социјалдемократскиот сојуз на Македонија дека референдумот пропаднал. Мислам дека има и информација дека Стево Пендаровски дал таква изјава и Стево Пендаровски и Артан Груби ги демантираат, се разбира, ваквите Република извади од настапот на Артан Груби, он е координатор на пратеничката група на Дуј, чини. Извадил дека ги обвинува на настапот на Топ Ченел, на албанската Топ Ченел, дека ги обвинува пратениците на СДСМ и негде на крај при крај имаше, ако добро памтам, дека можно е да се доближат ВМРО ДПМН и СДСМ околу ова целата оваа рашемонијада околу Преспанскиот договор. Инаку јавноста би требало да ја обрне внимание дека вистина ќе биде под офанзива на лажни вести. Но и самиот Груби веднаш демантираше. Што се чита и како се чита. И на оваа тема околу тоа дали ќе има избори или ќе се решава проблемот во собранието вечерва од 20 до 22 часот кај нас во студиото ќе биде вице-премиерката Радмила Шекеринска, ќе видите и една анализа на првиот шеф на македонска дипломатија Денко Малевски и кој зборува за улогата на меѓународниот фактор. Инаку денеска впечатлива е изјавата на ЦДУ, партијата на Ангела Меркел. Сестринска на ВМРО. Сестринска на Ацо, но и ментор кој ги внесе во интегрираше во Европската народна партија. И ВМРО ДПМН денеска заседава По-жестока прозивка до сега немале. Не сме чуле, Не сме чуле. Бидејќи ги посочуваат како директно одговорни доколку пропадне договорот. Преспанскиот и ако земјата оди во изолација, дека тие ќе бидат виновни. Инаку ние се потрудивме, вчера контактиравме и колешката Веска Велкова, го поканивме и координаторот Данев, тој се извини дека денеска патува за Бугарија. Јас покани на Александар Николовски, подпредседател. Да, го поканивме и генералниот секретар Јанјушев. Тој рече дека овие денови се уште немаат став, партијата цела недела дека ќе се воздржат од јавни настапи. Но ајде да ја слушнеме колешката Весна Велкова. Весна, што има сега информации од двата табора условно? Да, денеска во собранието остана, самото собрание остана без активности, значи не имаше ниту пленарна седница, ниту пак собраниски комисии. Единствено што речи си целата пратеничка група на опозицијската партија ВМРО ДПМН нели беше во парламентот. Но разбирливо е бидејќи вечерва ќе заседаваат највисоките партиски органи на оваа партија, на која се очекува, нели барем така во јавноста беше пласирано дека ќе присуства и пратеничката група на ВМРО ДПМН. Неофицијално овде во собранието вела да собраниски извори дека постои комуникација со пратениците од ВМРО ДПМН, што би значило и преговори. Веќе сите добро знаеме дека целта е да се добие глас повеќе за уставните амандмани на договорот со Грција. Инаку вечерва партиските органи на СДСМ и на ВМРО ДПМН ќе одлучуваат што по референдумот. Од СДСМ информира дека партијата ќе гради став за деблокирање на процесот кој го закочи опозицијата. Исто така и од ВМРО ДПМН брифираат, велат дека извршниот комитет ќе разгледува опцијата за предвремени парламентарни избори со барањата на Мицкоски за техничка, веќе јавноста ви знае, за техничка влада, јавен обвинител и анкетна комисија. Оттаму засега без коментар, како што веќе исто така јавноста знае за повикот на сестринската ЦДУ дека доколку не дадат поддршка во собранието ќе бидат одговорни за изолацијата на Македонија на долг рок. Инаку денеска ЦДУ порача на ВМРО ДПМН дека иако потребниот
цензус од 50% излезност не е постигнат одлучувачко ќе биде гласањето во собранието. Денески министерката за правда Рената Десковска-Треневска се јави со една информација дека во Министерството за правда не пристигнал предлог за уставните измени произлезени од имплементацијата на договорот од Преспа. Инаку изјавата на Десковска беше во правец дека треба да се долесат одлуките, дали ќе се оди на предвремени парламентарни избори или на уставни измени, ако се обезбеди мнозинство, нели, и дека почетната процедура во подготовка за измена на уставот не подразбира веднаш да се почна со уставните амандмани, кои што се технички драфтирани, туку со предлог за измена на уставот кој што е во описен. Се слушнеме малце подоста. Ти благодарам за ова јавување. Дека вечерва извршниот комитет на ВМРО ДПМН заседава. Не знаеме кога ќе заврши, но во секој случај кога ќе имаш нова информација ќе те вклучи во програмата. Сега одиме со тоа што се случува, да имаме пак судења и ако не се надам повторно. Да, продолжија овие по обвиненија од СЈО. Денеска еве Игор Стевановски ги следеше, тој е тука што току дојде од терен од кривичниот суд. Игор, кој предмет, што се случува, што има ново во судот? Така, денеска во Кривичниот суд се ставија крај на завршените зборови во случајот со развојната постапка против екс-министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Кривичниот суд за понеделник веќе ја закажа пресудата токму за овој процес тенг во судот, откако се исцрпеа завршените зборови или во текот на постапката. Јанкуловска во делот од завршениот збор не солзи прокоментира дека одлуката на судечкиот совет е во експресен рок да и се суди, односно да завршува рокот на судскиот процес. Јас тука би сакал да извам нејзин цитат во кој вели: оваа постапка се води со исклучителни околности. За мене постои пристрасност кај мнозинството од судечкиот совет кој јавно искажа став дека сум виновна уште при носењето на пресудата на Ѓоко Поповски и Никола Груевски. Дополнителната околност за пристрасност е носење на одлука во експресен период. На почетокот на процесот требаше да се грижам за дете кој имаше 2 месеца, а сега е на крајот на 3-тиот месец. Претходно пред неа во Кривичниот суд со завршни зборови нејзината одбрана, адвокатите Сања Алексич и Боро Тасевски, тие во завршниот збор на судскиот процес развојната постапка тенг коментира најчесто дека специјалното јавно обвинителство не си ја завршила работата во делот на тоа, дека да се докаже дека всушност се релевантни преслушуваните телефонски разговори во судот. Јанкуловски исто така прокоментира и дека та ги отфрли обвинувањето и на СЈО дека ја злоупотребила службената положба, дека како министер за внатрешни работи извршила притисок врз нејзиниот заменик помошник министер Ѓоко Поповски за да се оствари желбата на, како што наведува СЈО, на тогашниот премиер Никола Груевски за да се купи луксузниот Мерцедес од 600.000 евра. Но затоа специјалното јавно обвинителство, нормално Боријан да имаме и втората страна, во завршниот збори двајцата обвинители Фатиме Фетај и Стефчо Донев напомена дека се ги презентираат телефонските разговори во Кривичниот суд, на што конкретно се разговарало меѓу обвинетите. Рекоа дека на крајот не е важно што е нарачано, што има во него, односно во Мерцедесот, дека има и телевизори и масажери, но важно е каков е начинот на постапката на кој е набавен Мерцедесот со 600.000 евра. И Фатиме Фетај побара да биде прогласена за виновна обвинетата Јанкуловска со отежителни околности, дека влијаела како министерка за внатрешни работи, дека, но само да потенцирам дека имаше околност која и би олеснила во постапката тоа дека се работи за нов член во семејството на Јанкуловски. Повели Борија. Што има ново од апелација? Дали се знае што е со пресудата која треба да се донесе по жалбата на Груевски за случајот Тенг? Така, тоа што го имам како денешна информација е дека за денеска нема второстепена пресуда по однос на набавката на Мерцедесот за Груевски и за Поповски. Неофицијално може и да застари овој случај, но доколку апелацискиот суд не донесе второстепена пресуда до 20 октомври, кога истекува рокот за застарување.
Игор, ти благодарам. Значи можна е варијантата да застаре, да го прогласи за застарена апелација. Четврта варијанта, освен тоа да го повтори кривичното, да ја повтори пресудата или да ја преиначи, да го врати судскиот процес и одново. Четвртата варијанта е да биде процесот застарен. Сега колку тука се калкулира со сите овие политички случувања, тоа е сосема друго прашање, но во друга прилика. Се враќаме во студиото вчера имавме. Уствари ние сме тука. Да, се враќаме на една актуелна тема која предизвика многу реакции во јавноста. Тоа беше еден твит на во контекст на сите овие случувања политички. Цветин Чилиманов, инаку вработен во државната новинска агенција МИА, и кој во еден твит поради несогласување околу политичките ставови на една колешка дописник на Financial Times од Балканот, објави твит во кој ги повикува таксистите доколку ја видат некогаш во кола да, како што рече, да и направат, да го употребат чичко кумплунг, односно да имплиците повик за силување. Ова навистина предизвика низа реакции, а и уште еднаш не подсети дека во новинарската фела имаме се и се што и многу говор на омраза, па стигнавме и до таму да имаме повик за насилство и силување на колешка новинар, и поради тоа во студиото го поканивме Насер Селмани, председателот на нашето новинарско здружение. Бидејќи уште ти вчера се огласи ОПСЕ, се огласи американскиот амбасадор, имаше лавина од реакции на социјалните мрежи. Инаку да подсетам дека на Цветин Чилиманов ова не му е прв пат. Тој пред година и пол, јас случајно најдов на неговиот блог за Кочо Рацин, која е наша икона. Тој имаше блог насловен "Најдобро што направил е што умрел млад". И тогаш имаше серија на обвинувања, имаше и од Велес, градоначалникот, оградување и сето тоа. Ацо, Насер, тоа што мене ме за тогаш беше како прорежимски мегафон, да речеме, и тогаш институциите не реагира. Прашањето, Насер, има ли институции кои реагираат сега на ваков говор на омраза кој секаде во цивилизираниот свет се санкционира? И што правиме со тоа за да си ја исчистиме тревата од плевелот во нашата фела? Кратко речено, нема. Нема, да. Нема. За жал, Борен продолжува политиката на неказнивост кон... Еви да го видиме твитот во меѓувреме додека разговараме, се извинувам, Насер. Знаете зошто? Затоа што имаше повик тебе да ти се влезе дома и да прават журка кај тебе, никој не одговараше. Тебе ти донесоа венец пред куќата, полицијата не може да ги открие. Тебе ти избрка од ресторан, полицијата тоа го смета за решено зашто писмено го предупредиле. Тебе исто така те плукна во ресторан, полицијата не може да го најде, а ти излезе во јавноста, рече да го познавам човекот, тој е што стои зад Груевски. Да не навлегуваме сега во мој бидејќи го и тука во програмата, но тоа се конкретни ситуации. Сега имаме повик буквално на силување. Исто е тоа. На Тричковски му се случи, вика, може да го убијам Тричковски без око да ми трепне. Одговараше ли некој? Му се запали джипот. Одговараше ли некој? Не. Мене ми се закануваа ли? Кој одговара? Знаете дека обвинителството уште ништо не. Добро, разговарате ли, Насер, како асоциација новинарска со обвинителите? Јас сум разговарал и со државниот обвинител, и со министерот за полиција. Вие кога разговарате со тие луѓе, вие викате, вие немате проблем. Овие се супер луѓе. Ние се разбираме. Меѓутоа, вие кога ќе го завршите разговорот, кога ќе се заминете од канцеларијата, продолжува старата практика. Значи, и мене не ми е јасно како може новото раководство на МВР да не може овие работи да ги... Знаеш што е проблем, Насер? Просто јавноста е збунета што е новинарство, што не е, што е етика, што се правила стандарди во... Па не сум сигурен дека знае. Јас, например, на постот на Чилиманов, на кој не само што не се извинува, туку уште иронизира со неговото... Го избриш. Твитот, но потоа имаше на Facebook статус кај што вика Бејли, уместо да ги пребројува пратениците во собранието, тој се занимава со мене во таква една иронична, нема ни извинување, ни ништо, барем извинување би требало да има. Очигледно за тие 10 години од владењето на режимот на Груевски, таков упад направија во
новинарската професија и во медиумите воопшто, што успеа да вградат такви луѓе кои што ама нема пошто не дека ние сме свеќе за мирисење. Меѓутоа имаме некоја црвена линија, знаеме докај знаете, овие функционираат во рамките на медиумите типично како пропагандисти. Како луѓе за водење на пропаганда. И уште е новинар работен во државна агенција. И вие не можете уште со поголема обврска. Да, дури тие Борија, не знам дали сте ги слушале, вика, ма каков кодекс? Нема кодекс, вика, тоа е отворена професија. Ние можеме да направиме што сакаме. И ако станува збор за подпредседател на МАН, македонската македонска асоциација на новинари. Значи не е на ЗНМ, да, не е член на ЗНМ, а не е ваш член. И видите каде е линкот. Човекот е подпредседател на МАН, која беше формирана од ВМРО. Да. Има присуствувани разговори, постојано тоа го кажувам. Никој со тоа не се бави. Груевски лично го има водено процесот на формирање на МАН. Има присуствувани разговори. Како го води целиот процес? Тоа е информација која имаш? Да, ја има кажано, да. Никој со тоа не се бави. И второ, човекот е тој кој што беше од ВМРО предложен во АТО комисијата. Замислете, овој човек да им суди на моите колеги дали балансирано известувале за време на изборната кампања. Која е вашата реакција официјална? Ние реагираме нормално дека ова е брутално. Види, ова е брутално поигрување со новинарската професија. И овие луѓе воопшто ни срамни перде немат тоа што го прават. Сега веќе не. Вие денеска барате од институциите да апсолутно полицијата мора да реагира, обвинителството мора. Иначе ако и овој случај помине неказнет, ја мислам дека не знам што треба да се случи, да убијат некој новинар и тогаш да им излезе, да се освестат. Што треба да се случи? Навистина не можам да разберам зошто полицијата и обвинителството. Знаете, има и една игра. Отворено ќе ја кажам. Полицијата обвинува обвинителството полицијата. Дај нека седнат заедно и нека се договорат како да ги расчистат овие случаи. Полицијата вика ние завршивме се, ама кога вие ќе одите во обвинителство, ќе видите дека не е расчистено. Добро, Насер, може ли да организираме поширок форум на новинари, полиција и обвинителство, па нека биде и јавен, и јавноста да биде и да разговараме јавно за тоа. Медиумски, судски, како се викаше, нели, формира. Да. Замислите сега која началничка финта. Формираат медиумски судски совет, а таму не е ЗНМ. Сдружение на суди е, ама ЗНМ не е. Разбирате дека ЗНМ, затоа што ако отиде таму ЗНМ, ќе им ги каже работите у лице и нема тука замајување на јавноста. Што ќе колешката Гордана Дуњак е председател таму. Што ќе правиме? Нашата колешка. Она е член на ЗНМ, мислам. Добро, тоа се новинари кои се бават со следење на судот и тоа ја го разбрав дека е за да значи сдружение на суди, така? Има и некое друго сдружение на новинари, така? Зошто како се викаше тој Саити? Тука можеме да ги разберам. Известувачи од судот околу тоа како се информира за судските процеси, колку е судот транспарентен и така. Па и ова со чекај сега со Чилиманов осудивте вие денеска и синдикатот на новинарите. Заедно и Советот за етика. И етика. Значи сите го осудивте, го осудија и ОПСЕ. Јас сакам сега на крај да те прашам, Насер. Дали е Зоран Божиновски член на ЗНМ? Искрено да те кажам, не знам, треба да проверам. Дали следиш што пишува на неговата страница? Од време на време следам. Да. Јас мислам дека треба да го следите малку, бидејќи ова што го прави Чилиманов е можеби слично тоа што го прави Зоран Божиновски. Во случајот сега се работи за нас, за нашата телевизија, за мене, за колегата Боријан, за сите други, но ми се чини дека ЗНМ застана и го бранеше кога беше во притвор. Со тоа му даде легитимитет дека е новинар. Знаете зашто ние застанавме зад Божиновски? Затоа што знаевме точно дека беше избран како пример да им пратат порака на моите колеги дека ако критикуваат ќе завршат во затвор. И ден денеска сум убеден дека за тоа што го обвинуваат нема никакви докази. Добро, ќе го следиме процесот во секој случај, говорот на омраза и сеењето на лаги без никаква одговорност, некако претпоставувам дека треба да се реши, бидејќи порталите и социјалните мрежи се медиум, но на нив
Просто се објавува кој што сака, без никаква одговорност. Нека Јас е пен, бидејќи работи во МИА, во државна агенција, и не, се работи за повик на насилство, знаете. Апсолутно. Тоа е кривично дело. Единствено Европскиот суд за повик за насилство и за говор на омраза толерира казна затвор за новинар. Значи тоа е нешто што не може да се покрие со слобода на говор. Обвинителството нека реагира по допрен глас. Инаку информација имам дека твитот не е избришен. Сега ми јавија колегите дека твитот на Чилиманов не е избришен. Вчера така некој последна реакција беше направена, имам уште само 2 минути. Да, следејќи го целиот, значи во контекст на ова што се случува. ВМРО ДПМН секогаш кога во државата има некоја, како се вика, некоја тензија, ги користи овие луѓе. Не, во случајов не ми интересира, мене ме интересира дали има институции кои санкционираат говор на омраза, нешто што е во сите цивилизацијски стандарди. И говор на омраза, и сеење на клевети, лаги и така натаму. Инаку впечаток вчера направи на, бидејќи Цветин Чилиманов се повика на еден антологиски лик во македонската кинематографија, Чичко Кумплунг, кој го инаку интерпретира Јовица Михајловски. Јовица Михајловски сега го имаме на телефонска. За крај на овој разговор. Јовица, дали се слушаме? Да, ве слушам, добар ден. Здраво, Јовице. Твојот лик, кој е навистина еден од ретките добри ликови во македонската кинематографија, Чичко Кумплу, па веројатно и така се сетил Цветин Чилиманов, бидејќи не многу разбира кинематографија, тој популарен лик на известен начин беше злоупотребен за еден брутален повик за силување на една наша колешка. Па би сакале да чуеме твојата реакција со оглед на тоа што си ти авторот на тој лик. Добро, јас напишав една реакција вчера уште и на Фејсбук. Сакам да кажам дека многу погрешно е сватена пораката, тоа се погрешно интерпретирана. Пораката на филмот е сосем обратно од тоа на што повикува овој ангажираниот Чилиманов. Имено пораката на филмот е дека така не треба. Главниот лик, тој е трагикомичен лик, мал таксист, мислам мал човек, кој стана трагикомичен и комичен со неговите начини на справување, тој е трагикомичен начин на справување со неговото его. И на крај завршува во инвалидска количка баш ради тоа. И е упамтен во колективната меморија како не треба да биде, како човекот не треба да се справува со своето его. По случајов, овој Чилиманов излезе дека е некој вид Чичко Кумплунг на македонското новинарство. Затоа и те побарам, Јовице, затоа што е една погрешна интерпретација на еден навистина брилјантен лик во македонската кинематографија. Ма добро, он така може го сватил, може да го инспирирал за некоја негова мисија. Па не би рекол дека воопшто го сватил. Тоа што ти го имаш креирано како лик. Го имаме креирано баш, како ви кажувам, како не треба и како не треба човекот да се справува со своето его. Во случајот егото на Чилиманов било веројатно повредено од таа новинарка и неговото справување со тоа токму како што не треба да се справува. Тоест како што е пораката на филмот дека со насилство не се решава ништо. Посебно во справувањето на своето его. А овдека беше промовирано баш насилството и затоа изреагирав така и само повикав дека пораката на филмот е сосем обратно од тоа што го заговара господинот Чилиманов. Јовица, ти благодарам. Да не ми се бербати Чичко Кумплунг, пошто Чичко Кумплунг е да сепак на крајот од криштото се паметен како еден симпатичен, трагикомичен лик, кој не знае да се снајде со своето его и заврши на тој начин како што заврши во инвалидска количка. Така да ја го охрабрив и Чилиманов, ако толку му инспирација овој лик, до крај да се поистовети со судбината на Чичко Кумплунг и ако сака нека заврши исто така како Чичко Кумплунг во ликот. Ајде што мислат како него исто така. И не го станува збор за филмот Само уништување кој е во твоја продукција. Кој за нашол инспирација и од насловот. Насловот е Само уништување. Значи ако тргнал таа мисија, еве слободно нека го земе и насловот. Нека го ништо да му порачаме да го прегледа. Ти благодариме Јовица. Александар веќе е нестрплив, време е за вестите. Насеп ти благодарам и очекуваме од тебе агилност. Одиме со вести. Колеги, ви благодарам, токму така време да ги проследиме најновите информации од земјата и светот. Со сите тие информации кои што ги подготвивме во овој информативен блок, почнуваме со вестите веднаш по кратката најавна шпица.